Од студиото во Вашингтон го гледате Newsflash, ТВ журналот на гласот на Америка на македонски. Вечерва со вас ќе биде Ведран Андоновски. Американскиот председател Барак Обама денес со првите советници анализира економската ситуација, во време кога се јавуваат први знаци за нејзино придвижување од мртва точка. Прогнозите дека банките ќе почнат да остваруваат профит вчера помогнаа клучните индекси на Wall Street да забележат пораст. Dow Jones беше со над 200 поени повеќе од очекуваното. Аналитичарите очекуваат одмрзнување на давањето и на кредити. Економскиот советник на Белата куќа Лорен Самер смета дека ова е сигналот и ќе дојде крај на економскиот пат во САД, како што пакетот за стимулирање на економијата ќе започне да дава резултати. I think we can be reasonably confident that that's going to end. Може да бидеме разумно сигурни дека падот ќе запре за неколку месеци. Колку силно и брзо ќе оди подемот, тоа за сега не е целосно јасно. Нов извештај на одделот за труд покажува дека актуелната стапка на невработеност, нависока во последниве 40 години, имала мало влијание врз инвеститорите. Многумина гледаат надежи во податокот дека барањата за помош поради невработеност опаднале за повеќе од очекуваното. Во Белата куќа председателот Барак Обама објави дополнителна помош за американците кои имаат проблеми со отплаќање на кредитите за домување. Активиравме програма за модификација на кредитите, работејќи со банките, што ќе им помогне на оние во опасност да ги загубат домовите, да ја подобрат својата ситуација. Со оглед на рекордно ниската стапка на кредити за домување, Обама рече дека никогаш немало подобро време за рефинансирање на кредитите или купување на дом. Владата минатиот месец веќе најави $75 милиарди поттик за банките да им помогнат на сопствениците на домовите. Председателот Барак Обама официјално побара од Конгресот дополнителни $83 милиарди за трошоците на војните во Ирак и Авганистан оваа година. Во писмото до председателката на представничкиот дом Ненси Пелоси, Обама вели дека безбедносната ситуација во Авганистан и соседен Пакистан бара итно внимание. Председателот планира најголем дел од средствата, речиси 95%, да бидат потрошени на обидот за поразување на Ал-Каида во Авганистан и Пакистан, како и на поддршка на американските војници во Ирак, кои ги префрлаат безбедносните обврски на ирачаните. Председателот претходно најави дека планира да повлече најголем дел од американските сили од Ирак до крајот на 2010, како и да го зголеми нивниот број во Авганистан. Обама во писмото наведува дека ова е последно дополнително барање за воени трошоци, подлекувајќи дека Конгресот од 2001 на 17 пати одобрил итни трошоци за Ирак и Авганистан. Тој наведува и дека армиските трошоци не треба да се нарекуваат итни трошоци, како и дека е време да се стави крај на, цитирам, ерата на неодговорност во Вашингтон, што вклучила години на буџетски измами и неодговорно трошење. Во барањето се вклучени и невоени трошоци, како $350 милиони за зголемување на безбедноста на американско-мексиканската граница. Американски армиски представници велат дека капетанот на американскиот товарен брод, кого како заложник го држат пиратите во близина на брегот на Сомалија, се обидел да избега, но пиратите повторно го фатиле. Американскиот воен брод Бейнбридж веќе 2 дена се наоѓа во близина на чамецот за спасување, каде се наоѓаат капетанот Ричард Филипс и пиратите, додека траат преговорите за негово ослободување. Тој е во заложништво од средата, кога пиратите накусо го грабнаа бродот Маерск, Алабама, во данска сопственост, што пловел под американско знаме. Бродот пренесувал хуманитарна помош за Кенија. 20 члени од екипаж потоа успеал да ја врати контролата врз бродот. Во регионот се очекува да пристигнат уште 2 американски воени брода. Пиратите бараат откуп за Филипс и рекле дека ќе возвратат доколку бидат нападнати. Во продолжение на Newsflash, забавената економија ги удри американците под джеп. Па сепак, најново истражување покажува дека тие и натаму годишно во просек трошат по $1,000 за своите домашни миленици. Некои американци дури плаќаат друг да им ги шета кучињата. Оваа жена дневно по куќа заработува $26. Домашните миленичиња годишно ги чинат американците $41 милиарда, двојно повеќе од пред 10 години, тврди компанија за следење на трендот на потрошувачката. Со влошување на економската ситуација има случаи кога собствениците се откажале од милениците. Силвија Фубини не е една од нив.
I think it's kind of the reverse. Сметам дека се работи за обратен случај. Луѓето честопати ќе го потрошат и последниот долар за да осигураат дека нивните домашни миленици се добро згрижени. Според анкета на Associated Press, 1 на секој 7 сопственици од почетокот на рецесијата почнал помалку да троши на миленичето. Но Винс Миланфи, директор на една од продавниците PetSmart, специализирана за домашни миленици, забележува и друг тренд. Многу луѓе заштедуваат со тоа што остануваат дома, а тама им треба друштво. Во продавницата доаѓаат се повеќе кои сакаат да посвојат мачка или куќа. PetSmart нуди различни услуги, како дневен престој за кучиња, например. Во овој најголем синџир на продавници од ваков вид се нудат и ветеринарни услуги и подстрижување. Има решение и доколку собствениците мора да заминат на пат. Можат да ги остават милениците во специјални хотели за животни, каде тие уживаат во сладолед, спијат на специјални кревети, а на располагање има и програмата на ТВ каналот Animal Planet. Постои дури телефонска линија преку која собственикот може да му зборува на своето милениче. Цената за вакво сместување е $41 за една ноќ. Фелисити Олаф, наставничка во пензија, вака ја објаснува опседнатоста на американците со домашни животни. Кога галите куче, имате милениче што живее со вас. Ви се намалува крвниот притисок. Ова е докажано во студии направени на повеќе универзитети, дека кучињата се добра солуција за постарите луѓе, ги смируваат и ги прават среќни. Според национално истражување на Сдруженијето за производи за домашни миленици, американците поседуваат околу 75 милиони кучиња и 88 милиони мачки. Во 6 на секој 10 домаќинства во САД има домашно милениче и не се работи секогаш само за мачки и кучиња. Срцето понекогаш го оствојуваат и птици, ловци, тропски риби, па дури змии. Како и да е, и во овие тешки економски времења се чини дека љубовта на американците кон домашните миленици не е намалена. Напротив, како да зајакнува. Тоа беше се за ова издание. Од студиото во Вашингтон го гледавте Newsflash, ТВ журналот на гласот на Америка на македонски. Вечерва водител беше Ведран Андоновски. За повеќе содржини на гласот на Америка посетете нашата интернет страница glasnaamerika.com. Ви благодарам на вниманието и пријатна вечер.